Владата предводена од СДСМ успеа да санира дел од наследените штети од криминалното владеење на ВМРО-ДПМНЕ, успеа да ја стабилизира економијата и да ја зајакне регионалната и меѓународната позиција на Република Македонија. Во периодот зад нас, иако краток, успеавме да оствариме многу од ветеното и да го подобриме животот на граѓаните. Со неколку мерки успеавме да ги намалиме трошоците на граѓаните, ја укинавме радиодифузната такса, воведовме минимална плата од 12.000 денари, ја воведовме евтината тарифа на струјата. Бројни економски параметри го потврдуваат и ова што го говорам, ја потврдуваат успешноста на економските политики на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз, а граѓаните конечно почнаа да ги чувствуваат придобивките од нашето работење. Во периодот што следи, се надеваме на влез во НАТО алијансата, кој ќе ни обезбеди зголемена безбедност, но и нови инвестиции, нови работни места, повеќе пари и поголеми плати. Позитивната препорака за почетокот на преговорите со Европската Унија и нашето членство во Европската Унија ќе ги зајакне институциите, владеењето на правото и ќе придонесе за отворање на нови фондови и повеќе пари за граѓаните. Се тоа значително ќе влијае на подобрување на животот на граѓаните, а кога зборуваме за живот, и тука ќе завршам, мислиме на економските придобивки и зголемување на економскиот стандард на граѓаните. Ви благодарам.